Што мислите, дали е подобро да имате поголема плата или повеќе денови од одмор? Поголема плата, секако. Зошто? Па, тоа го подобрува вашиот стандард, моќни сте. Одморот е милива работа. Vacation. More vacation. Vacation, more or less. Vacation for me. Vacation. И едното и другото е поврзано. И едното и другото е благодет. Меѓутоа, одморот не е приоритетот колку што е секојдневниот живот и опстојувањето. Да живееш комотно, да живееш сигурно. А ако има подобри услови, може и одмор да биде. За мои години, за младите се знае што е приоритет. Повеќе денови од одмор, бидејќи банка за пари има, но банка за време не. Поголема. Нека има работа само. Работа, да има пари, да има. Све работата у пари, не е за на друго место. Пари да има, голема плата и ќе работи. Западот работат и недела работат и све само за пари, има 2000, 5000 зима. Одмор. Зошто? Не знам, едноставно на секој му треба одмор, нели? Колку и да работиме, секогаш ќе ни бидат малце, така да. И плата и одмор, нормално. О, јас сум пензионер, човече. Не, зар ти личам на некој што работи? Па не работам, ама би сакала поише одмор, најверојатно. И двете. Зошто двете? Е па, ако имаш поголема плата, а немаш кога да ја трошиш време, тогаш не ти врши работа. И обратно, ако имаш многу денови слободни, ама немаш каде да идеш или што да правиш за тие. Така да, треба некој баланс во секој случај, али сепак, како што би кажал, плата никој пат доволно, а и слободни денови никој пат доволно. Поголема плата. Зошто? За да може да живееме. За да јадеме, како ти кажам, макар не стига.